лично. Или да ми биде поясно на граѓаните, само да направим една компарација, една Данска и Норвешка, кои што знаеме колку се помокни и по-богати од нас, имат само 18 службени автомобили. Втора мерка која што предвидуваме да ја преземе во тој првичен момент. Така, така наречена апанажа, ќе ја сведеме од 12 на пристојни 2 до 3 месеци. Исто така се може би граѓаните и не знаат дека сите тие силни раководители, што се изредија во овие 4 години, министри, помошници, заменици, советници, директори на јавни предпријатија, бидејќи вие сите знаете, сведоци сме дека кој, како доаѓаше министер од одредна партија, така се именува сите тие директори по тие јавни предпријатија. Е сега тие таа бројка на функционери во овој 4 годишен период е околу 230 функционери кои што се изредија, па беа менувани. Е сега сите тие луѓе и последното сменување 12 месеци пак примаат плата од буџетот, односно таа така наречена панажа, а ништо не работат. Или еве сега за неколку дена на 15 септември им завршува мандатот на претениците и сите тие после завршувањето на мандатот пак ќе се примаат плата 12 месеци, а ништо да не работат. Или министрите што се во владата, кога им престане сега мандатот, пак ќе се примаат плата 12 месеци. Што а зборуваме дека сите на голема врата кажуваат дека се народни представници. А знаеме каква е каков е стандардот на луѓето, значи таа панажа ќе драстично ќе намалиме од тие 12 месеци. Трет момент од краткорочна природа, многу интересни се сега тие фискални каси. Имаме намера тие фискални каси на граѓаните, на трговците да им ги даваме бесплатно, а оние што ги имаат купено, да парите да им се вратат. Податоците се кажуваат дека во Македонија има околу 70.000 регистрирани трговци. И да се купат тие 70.000 каси, фискални каси, е потребна сума од околу 12 до 15 милиони евра. Ние сметаме дека таа е една смешна сума за држава со собствен буџет, и тоа не представува никаков терет на буџетот, тие пари да им се дадат на луѓето. За да биде уште поясна работа, само да кажам дека буџетот, освари изборниот фонд на партијата ВМРО ДПМНЕ нови избори 80 милиона марки или 40 милиони евра. Тоа најотговорно го тврдам јас и сега значи овие на изборите они ќе потрошат 40 милиони евра за сите тие ефективни вработувања, пропагандни материјал, пропагандни активности, а како што кажав сумата за фискална касија околу 12 милиони евра. Ме сега споредете сумата ќе е една смешна сума, што значи може државата се удостои тој луксус да им ги даде бесплатно тие фискални каси. Четврта мерка така од краткорочна природа. Јас тука вечер веве можам да кажам најискрено дека доколку дојдеме во позицијата да дадеме кандидати за носители на државни функции, нашите функционери и понатаму ќе останат да живеат во своите домови, а не во тие раскошни вили на Водно, каде што сега живеат нашите раководители кои што на кои што може да им позавидат и најмоќните богати земји, најмоќни и најбогатите земји во светот. Живеат во тие раскошни вили, а ние имаме намера тие вили да ги издадеме под закуп на заинтересирани субјекти и некои со граѓаните сигурно знаат дека е во Скопје една така поубава куќа, се издава за месечна кира од 20 до 30 000 марки на тие странски дипломатски представништва. Значи овие вили ќе ги издадеме, а нашите функционери имаат да ја делат судбината на својот народ и да продолжат да живеат во своите домови. Е сега од овие мерки предвидуваме да оствариме одреден економски ефект со продолжба на тие службени автомобили, со издавањето на тие државни вили, со намалување на апанажата и сите тие парични средства во прв момент ќе бидат искористени за градење на два нови студентски дома и еден дом за згражување на сите бездомници, да, кои што се повеќе ги има во оваа држава. Е сега од долгорочна природа, така предвидуваме серија мерки за сите области во општественото живење. Еве што е поинтересно да кажеме, можам да кажам во делот на социјалата предвидуваме мерки каде што имаме намера да изградиме држава во современа социјална држава во вистинска смисла на зборот, а не држава на социјални случаи, како што сега де факто е Македонија. И овие влади ве наши што прават во овие 10 години константно сите пари во оваа држава што ги трошат за социјална помош. И тоа не случајно го прават бидејќи тие се убедени дека така можат најлесно да манипулираат со луѓето, да ги оценуваат, да се законуваат, бидејќи луѓето ако ви се економски зависни, најлесно е да ги оценувате. Потоа во делот предвидено така речи мерки во делот на културата, образованието, ево образованието веќе сите гледаме дека стана луксус. Може да се школуваат луѓе кои што се материјално подобро ситуирани, а оние кои што така материјално стојат послабо, ја нема таа шанса. Значи, македонскиот буџет, анализите барем што ги направивме, има капацитет да го издржи тој товар на бесплатно образование на сите ученици кои што тоа го сакаат. Или во делот на спортот предвидуваме мерки каде што енергично се залагаме спортот да им биде даден на вистински спортисти кои што ги разбираат работите. А ние гледаме дека сите сега спортски сојузи, така да кажам, се освојуваат од партиски кадри. И што поинтересно, јас барем лично знам за фудбалскиот сојуз, таму претседателот на фудбалскиот сојуз пред колку таму 2-3 години се менуваше со тоа е на една смешна ситуација со методите и техниките на директијата за безбедност и контраразнавање, кога се врбуваа делегати и сите тие сега членови што се таму на управен одбор во ФСМ фактички се поставува на тој начин. Или и тоа е сега жално, вие имате ситуација да ви членуваат во фудбалскиот сојуз, еден член е тука и
има од Струмица, а тие луѓе барем дека бидејќи ги знам тие работи, барем тројца од нив тогаш кога беа, овој представникот од Струмица во фудбалскиот сојуз, Флоровски беше овој пратеникот, па Близнаковски еден, за тие луѓе можам да ти кажам дека во тој првичен момент кога се ангажира во фудбалот, да им ставивте на маса топки, да кажеме три различни топки, дали фудбалска, ватерпол или ракометна, немаше да знаат од кој спорт е. И сега тие ги водат главните работи во тој фудбалски сојуз. Не само фудбалски сојуз, туку и сите спортски сојузи се освоја од партиски активисти. Сега и да не е долга повеќе. Сигурно, во интерес на времето, сигурно дека и во вашата програма има место остапено за агрокомплексот за меделијето, она што се разбира најмногу ги тишти струмичани. Најверојатно дека тоа Цасконо е најдобро го знае, бидејќи меѓу струмичани постојано и ги согледува нивните проблеми. Што предвидувате барем доколку дојдете во таква ситуација барем за оваа категорија? Точно е, тука во оваа изборна единица каде што јас сум носител не само Струмица, него тука претежно луѓето во цела во оваа изборна единица Тргмајка од Струмица, Кавадарци, Неготино до Прилеп, народот претежно се занимава со земјоделие. Сега ние одма мора да кажеме дека сите тие катастрофални состојби што се во земјоделието не се резултат на елементарни непогоди. Сега да се резултат на тие непогоди, значи би било во ред. Значи против природните стихии не може да се бори никој. Али јас сега најотговорно кажувам дека тие катастрофални состојби се резултат на човечкиот фактор. Односно таа болна желба што имаат луѓето само за моќ, за профит, за слава и немаат никаква визија и стратегија за развој на земјоделие. Тие немаат никаква визија освен нивната визија најповеќе оди до нивниот џеп. Е сега, значи првично што треба да се направи стратегија за развој на тоа земјоделие. Ние тука предвидуваме и некои конкретни мерки, така да еве поинтересна е мерката, ние за 500 денари надоместок месечно на секој земјоделец му предвидуваме и му обезбедуваме бесплатна за тие 500 денари надоместок, значи му обезбедуваме комплетна здравствена, пензиска и инвалидска заштита. Е сега не е случајно предвидена таа мерка бидејќи ние сега се уште имаме голем број на луѓе кои што одат по тие државни фирми по градовите кои што се полунапуштени, растурени, стечајни, не примаат плата, а еден се мотив им се тие така наречени плави картони. Е сега ние доколку луѓето имаат намера вистински да се занимаваат со земјоделие, да не губат по 7 по 8 часа по тие напуштени така фирми, него по вистински сакаат да се занимаваат со земјоделие, и ме пружиме таа можност да ја добијат таа комплетна пензиска, инвалидска и здравствена заштита, вклучувајќи ги и тие плави картони. Е сега таа мерка ќе биде пропратена со нашата така да кажам најбитна мерка која што предвидуваме за покренување на економскиот развој, на нов економски циклус во оваа држава, со тоа што предвидуваме во старт да се формира една државна банка, која што би била исклучиво инвестициона. Таа Държавна банка ќе има почетен капитал некаде од 2 милиарди и 300 милиони американски долари, или евра, тука некаде со односот. И тие пари, по тој почетен капитал, ќе се обезбеди од неколку извори. Така, делот од средствата што се останат од Телеком, странски донации, дел од буџетот, а најбитниот извор ќе биде таа принудна продажба што се најавува на електростопанство, бидејќи само пазарната вредност на електростопанство е околу 3 милиарди евра. Значи, таа почетна банка ќе почне со тој капитал и сите тие пари ќе им се вратат на луѓето во форма на најразлични проекти, од областта на земјоделието, тие мали средни претпријатија и тоа по многу примамливи услови, со каматни стапки некои симболични на годишно ниво од 3% и со грејс период од 5 до 7 години. А ние сега гледаме каква е ситуацијата со тие кредити. Им се даваат кредити на луѓето со каматни стапки од 20%, па се бараат најразлични хипотеки, па селските имоти не се признаваат како хипотеки. Ние имаме намера, значи тие пари, бидејќи електростопанство го граѓаше целиот македонски народ, тие пари да му се вратат на народот, да се вратат во стопанството преку тој нов развоен циклус. От ние сведоци сме нашите луѓе неспорно дека имаат идеи, имаат знаење, не случајно слушаме кој човек отишол надвор од оваа држава успеал. Слушаме колку е способен, стручен, стекнал имот. И затоа тие пари ќе ги дадеме на луѓето во форма на тие проекти. Јас верувам дека најголем дел од луѓето и сами ќе си најдат вработување. Или ако економската наука денеска кажува дека еден работодавец за да отвори едно работно место чини околу 10.000 евра. И сега таа сума што ние имаме намер да инвестираме од 2 милиарди и 300, поделете по 10.000, е во стар 230.000 вработување. Али тоа се познати работи, тука нема голема филозофија, тоа е економската наука одамна го знае. Но за жал во овие 10 години, како што кажав, нашите влади тоа намерно не го прават, сите тие пари ги трошат за социјална помош, бидејќи сметат дека така најлесно ќе манипулираат со луѓето. И само да кажам дека електростопанство, продажбата на електростопанство што се најава е последната шанса ова држава економски да заживее. Ако и парите од електростопанство отидат во нечии џепови, верувајте дека сите ќе станеме најмни странски фирми кои живеат и скупија по Македонија. Значи,
единствен вреден обект, че и остана нова држава е уште електростопанство. И ние доколку дојдеме во позиција, како што кажав, сите тие пари ќе ги намениме за тој развоен циклус и тогаш работе сами ќе се тргнат по себе. Ако вие сега имате околу 250 000 вработени, со тие нови 230 000 вработени автоматски имаме дупло повеќе вработени. А дупло повеќе вработени имате дупло поголем буџет. Тие имаат дупло поголем буџетот, има повеќе пари и за спорт, и за култура, и за наука, и за поголеми плати, и за поголеми пензии. Мислам тоа се познати работи, но за жал нашите луѓе тоа не сакат да управат, бидејќи единствено се залудени од тоа лично богатење. Планирате ли ревизија на одредени приватизации во стопанството, нели? Во Македонија пред сигурно вие се сеќавате на ваше прашање кога одговорам со една констатација. Вие сигурно се сеќавате пред 2 години така кога беа тие спектакуларни, така што ги најавува преведување на тие моќни директори по Македонија. Јас сега еве можеби за прв пат го кажувам. Во тоа време јас како началник во Дирекцијата за безбедност и контраразнавање во оделот за организиран криминал при ДБ, ние до 2008 година константно имавме еден куп документи за сторени криминални активности, матни бизнес, мокни директори. До 98 година сите тие документи се чуваа во ФИОКа. И сега кога дојдоа промените, се створи атмосфера дека сите тие документи се актуализираат. За нас тоа беше едно вистинско така освежување во ДБК, бидејќи за луѓето, за оперативните работници, тоа кажеме до реализација на сите тие сознанија кои што ги имавме за тие криминални активности е нешто најпосакувано. И сега тој професионален аспект, јас го водев тој тим во МВР кој приведе 42 директори во некаде таму летото 99-та година и работа тргна на добро. А тие 42 директори, јас сега најотговорно тврдам дека, бидејќи сум правник и анализирав таа документација, најотговорно тврдам дека постоеше основана документација за сите тие директори, без разлика што некои медиуми пласираа информации дека се тоа монтирани политички процеси и работите одеа добро. И сега се до тој фатален налог на премиерот кога што го даде после и кажа дека сите директори да не се финишираат судските постапки, него тие директори сега на тие партиските функционери што беа во МВР, на ВМРО ДПМНЕ, во МВР, во управата за јавни приходи и во Министерството за финанси, да ги рекетираат тие директори. И таа беше логиката на премиерот тогаш, да ме како давали на СДСМ, сега нека дават и на ВМРО ДПМНЕ и нема премногу ајр ако се затвараат. Тоа беше така да кажем лично и за мене едно изненадување големо, еден шок така, бидејќи за мене беше незамисливо, бидејќи јас како правник очекував тие луѓе, еве ден денеска шетаат на слобода тие мокни директори, а очекува да завршат таму каде што предвидува кривичниот закон. А тие и докрај се спроведеше таа бидејќи кривичниот закон дозволува нели конфискација на тој нивен имот, требаше се тој имот бројеше некаде околу 100 милиони евра од тие 42 мокни директори што беа преведени во тоа време. И ден денеска гледате нема ниту еден од нив не подлежи на таа кривична одговорност. Е сега ние што имаме намера доколку дојдеме во позиција да ја практикуваме власта. Тој наш принцип е еден така врвен принцип над принципите што ние го имаме зацртано и во нашата програма. Ние доколку дојдеме во позиција во првите 30 дена ќе ставиме 24 луѓе во куќен притвор. Тој наш список веќе е изготвен, ние на тие наши митинзи сеја ќе го промовираме и имаме документиран материјал за сите 24 луѓе. Толку имаме носители на највисоки државни функции, носители така на многу матни бизниси и во прв момент ќе ставиме 24 луѓе во куќен притвор и целата таа документација ќе ме дадеме на тие соодветни органи, инспекциите од МВР, од Министерството за финанси, од Управата за јавни приходи, да ја прочешла таа документација и доколку луѓето излезат чисти, нема проблем, ќе се продолжат со сите тие нивни граѓански привилегии. Јас се сомневам дека во оваа држава има толку способен човек што може да натрупа толку богатство од таков недвижен и движен имот за неколку години практицирање власт. Значи, поентата ние е дека ќе ги ставаме тие луѓе во куќен притвор и има сето тоа незаконски што има правна основа и да им се одземе. Работите тука нема исто така голема филозофија. Работа е да се има волја и желба да се направи тоа. А јас еве како што кажав, уште еднаш ќе кажам, луѓето од Народно движење за Македонија може да го направат тоа, бидејќи како што кажав, се работи за луѓе кои што се стручни, кои што се способни, кои што се материјално добро сотирани за македонски прилики, кои што успеале во своите бранши и немаат интерес да ја крадат и лажат сопствената држава. И од прилика тоа стои врвен принцип, кажам дека како ние се справиме со таа корупција и криминал и со сите луѓе што ја предадоа сопствената држава и како што гледаме сега и фактички ја растураат. Вие денеска жално е да гледате како предавници на оваа држава парадираат по Македонија и изигруваат херои. Но мислам дека тоа се веќе некој ефтин така маркетиншки настап и луѓе граѓаните на оваа држава веќе и сами ја знаат вистината. Да, Народното движење за Македонија нели ги извршува овие предизборни активности, рековте дека од недела ќе ги започнете нели последните митинзи во поголемите центри. Кои се вашите очекувања од овие
избори, дали ќе бидате во мирна, фер и демократска атмосфера? Што мислите ви од Народното движење за Македонија? Не, тие сега така флоскули некои што се промовираат, таа синтагма фер и демократски избори, очигледно за ова држава е мислена именка. Тука немаше зборува за фер и демократски избори на цела територија од една проста вистина. Во еден дел од Западна Македонија, таму една четвртина или околу 83 населени места, нашата полиција воопшто не ги контролира. И сега таму не може да влезе полиција, не пак избирачки одбори. Е сега многу позагрижувачки е што и во останатото, така да кажеме, помирен дел, па тука сега има бројни закани луцини од тие партиски активисти на ВМРО ДПМНЕ, кои што кажав преку многу дури стана и полиција, генерали, за последна високи раководни места, кои што го немаат потребното стручно образование и потребните квалификации да ги вршат тие работи. И тука сега вие имате ситуација, сега така народски да кажам, имате луѓе конкретно не ни Струмица исклучок по тие градови, имате луѓе кои што кажам до 98 година не знае пешки да одат, па сега менуваат по 5 директорски места, воопшто не мајки го потребниот капацитет и квалитет. И сега тие директни закани ние најдиректно ги чувствуваме. Ова бидејќи од тој налог што го кажав, што го дал премиерот до државната телевизија на тој состанок што го имале на изборниот штаб, биле договорени така и уште серија мерки како нашата партија да се маргинализира и да не иде на најразлични уцени. Јас се само ги набрав неколку. Ние имавме несмешни ситуации на преведување на наши активисти во Гевгелија, па упат на полицијата во Кавадарци на седница на нашата младенска организација каде што полицајци со вперени лампи во очите вршеле со нив информативни разговори. Имавме сега веќе тоа не е тајна, мојот телефон е под комплетна контрола и комплетна блокада, не можам да остварувам нормална комуникација, дури еден ден не беше сега по мои канали така што дознав од управата што е таа позната петта управа таму за следење и преслушкување што е во МВР, бил налог дури на едно лице во Штип со домашен телефонски број 032-393-978 му е даден низ идентичен мобилен број како мојот, зашто тоа се прави, тоа е веќе повеќе очигледно и јасно. Јас се не би сакал граѓаните да ги заморувам со такви тие некои уцени закани што ги најдуваме, но ние еве и сега можам да им порачам дека сите нас во Народно движење за Македонија нема да не уплашат, ние ќе продолжиме со нашите активности, бидејќи како што кажав, влогот е премногу голем. Влогот е овој пат останокот на државата. Да. Само добро. Може, повелете, да. Еве што почетокот на стартот овие избори не може да бидат фер и демократски. Во законот за избори и пратеници јасно е нагласено дека ниједна партија не сме да користи средства на буџетот. Внатре пишува јасно и гласно дека најмногу може се потрошат околу 400.000 евра за овие избори. А веќе на стартот гледаме какви билборди, плакати и се разни мисии имаат ВМРО и СДСМ. Веќе она вредност што е дадена таму прибрано со закон, 400.000 евра, веќе уште на стартот веќе зголемена на 10 пати. Значи со ова зголемување на 10 пати, јас тврдам дека сигурно дека СДС и ВМРО до денес имаат потрошено 4 милиони евра за она нивна пропаганда, кампања што ја водат. Значи со овој износ на средства, кои веќе овие средства сигурно се крадени, плачка од народот. И затоа денес ВМРО еве дава разни пакети, подароци, дарови, се е вид, тоа е веќе мито. И ова предонесува да веќе изборите бидат нефер, односно оние така наречени што велат они мали партии. Не може да се води кампања фер со пари кои ги задолжува законот дека мора да ги потроши со на граница и со пари кои веќе се крадени и се прави кампања. Значи уште почетокот веќе изборот е нефер. Да, статусот на Бачев во агенцијата за контраразузнавање. Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање. Ето така, јас после тие моја серија настапи кога излегов во јавноста, веќе некаде пред едно 15-20 дена така ги промовирав тие тези јавно ги кажав. Таму некаде после 2-3 дена експресно стигна некое отказно решение. Но тоа за мене не претставува ништо, тоа е еден обичен лист на хартија, тоа е толку нестручно и на брзина напишено, без вален печат и подпис, а и нема валидни причини, бидејќи законот за избор на претседници е децидент. Му дава можност на секој граѓанин на оваа држава кој што сака да се кандидира, дали вработен во МВР, дали во армија, дали во полиција, и тоа за мене не значи ништо, бидејќи тоа е еден обичен лист на хартија, доколку јас се одлучам да го обжалам, тоа ќе падне на секој суд. Но многу потрагажно и пожелано е сега што актуелниот министр за внатрешни работи почна се пресметува фактички со мои блиски родни. Еве пред некој ден мој близок роднина е повика во кој што беше во УВР Струмица, повикан од началникот и децето му е кажано утре да се разложи. Фактички е отпуштен, а само да кажам дека тука не прозвучи дека сум субјективен, бидејќи се работи за мој роднина, само да кажам дека еве вие како новинари тоа може да проверите. Тој човек 5 пати беше во Тетово на боишето и беше